Сите кои ќе склучат договор за искористување на пари од ИПАРД фондовите ќе може да добијат пари без камата на 5 до 7 години отплата од државата, со цел да се забрза отворањето на нови современи капацитети во земјоделството. Ова се придобивките од воведувањето на предфинансирање како алатка за поголема искористеност на ИПАРД фондовите. Стопанственици, агробизнисмени, професори и претставници од земјоделски здруженија, од Стопанската комора бараат начин како да се надминат некои проблеми кои се пречка за долгорочен развој на секторот земјоделство. Оваа економска гранка е една од позначајните во стопанството, која придонесува со 13% во БДП, а со правилно дизајнирање на мерките може да дојде и за двојно поголемо значење на земјоделството, ако наместо како суровина сѐ повеќе извезуваме производи со додадена вредност, сметаат надлежните. Науката предлага, меѓу другото, да се воведат и субвенции за семејства кои имаат средношколци во земјоделски училишта или студенти на земјоделските факултети, за да се запре загрижувачки малиот интерес за идни агрономи, како основа за долгорочен развој на секторот кој има неискористен производствен потенцијал. Инаку, искористеноста на ИПАРД фондовите од година во година расте. За тоа разговараа и на неодамнешната средба министерот за земјоделство Арианит Хоџа и евроамбасадорот Дејвид Гир. Евроамбасадорот Гир го истакнал своето задоволство од успешната соработка во делот на земјоделството и руралниот развој, како и од напредокот на реализацијата на ИПАРД програмата. Гир е задоволен од искористеноста на овој финансиски инструмент.